Прашањето од милион долари, можно ли е креирање регистар на дијаспората, конечно да знаеме колку сме и каде сме? Во овој момент, една од целите е да воспоставиме систем на размена на информации со статистичките институции во земјите каде што се присутни нашиве. Во принцип тоа не е лешко за државјаните кои се од ова парче земја, од Македонија. Така. Проблем се оние луѓе кои се иселени помеѓу двете светски војни од регионот, егејскиот дел на Македонија, од Пиринскиот дел, и тука тешко може да дојдете до она финална бројка. Јас само ќе ви кажам еден податок што е составен дел на стратегијата. Се проценува дека државјани од Република Македонија моментално имате надвор 700.000. Само од Со тоа се со потврдено државјанство со македонско државјанство зборуваме. Не зборуваме со други државјанства. Ние знаеме дека некои имаат бугарско, некои имаат хрватско, некои имаат српско државјанство, голем дел зема италијанско, австриско, германско државјанство. Значи, станува збор за една огромна бројка од 700.000 луѓе кои секоја година испраќаат во Македонија, минатата година испратиле речиси 2,5 милијарди евра.